Вечерва на Локубија, пред споменикот на слободата во Кочани, по 57-ми пат ќе започне драмскиот аматерски фестивал, популарниот ДАФ. Монодрамата на Тихомир Јанчовски ќе го означи стартот на годинешниот фестивал под отворено небо. Пред најавената бројна публика на Кочанскиот амфитеатар веќе се завршени сите протоколни подготовки, соопштија организаторите. Лидија, или Сѐ што знам за жените, е дело на надежниот автор, инспирирано токму од животот и енергијата на неговата сестра, познатата новинарка Лидија Јанчовска. Фестивалот ќе трае до средината на октомври и со тоа ќе бидат прекинати децениските мајски традиции за одигрување на овој уникатен настан. ДАФ е само дел од планираните вечерни активности по повод одбележувањето на 76 годишнината од ослободувањето на градот Кочани, на која градоначалникот Николчо Илиев ќе им врачи благодарници за поддршка во реализација на проекти. Со благодарници и награди ќе се закитат и учениците на генерацијата, кои ќе бидат и дел од делегацијата која ќе положи цвеќе пред споменикот на слободата и спомен бистите на Љупчо Сантов и Раде Кратовче. 7 септември 2020 година засекогаш ќе го запаметам како значаен датум во мојот живот, изјави мултиталентираната Наталија Теодосиева, овогодинешната добитничка на наградата за значајни остварувања. Наталија е дел од успешниот тим на артисти во култното филмско дело Врба на режисерот Милчо Манчевски. Таа повторно овој пат во улога на посетител, вечерва ќе го проследи филмот кој алудира на уште едно ремек дело во оваа уметност. Годинешната награда за животно дело ќе ја понесе еден од основоположниците и дел од современата култура и негување на традициите во Кочани, Васил Ангелов.